И прошла епизода на Чоко Уливчено, како му ја додало в Парма, не може да со црвен картон дома Киево да ги тепаат. Ако ме средне пулица, негде за ушки ке ја дам го видов као спрема да се уплати. Дечки, здраво. Петок е и време е нормално за кладоничарски муавети со ИКО. Денес, ако сте погледнали на календар, датата е 14.12. А тоа значи само дека имаме уште 10 дена за да влеземе во конкуренција за джипот. Ние цело време го збориме джипот, ама ако поубаво сте разгледале, не сме ги спомнале, има и други две награди за второ и трето место. И тоа не се баш утешни. Имаме за трето најновиот iPhone, а за второ скутер Пјаджо. Ни стигаат цело време тикети. Искрено да ви кажам, кога ги гледаме со дечките тука, не знае човек дали попрво да жали, дали... Значи, ако не пратите на Facebook, на Instagram, ги гледате цело време тикетиве, али ово еден морам да го спомнам у емисија. Значи, дечкото си наредил утакмици, Тимерен 2+, и тоа мислам ја како Шовиров, да. Све му се тука од 12 до 2 поручек практично, на 8 датумот бил. Луѓе, една утакмица го зафркнала за квота од 215.000. Значи, 215.000 квота. Па, тој што сега води за джипот, има квота, тука си имам запишано, 15.772. Имам тука запишано, па што стал дока правам тикети да гледам на која да целам. Значи, стварно е греота утакмицата, завршила 1-0, па толку ли бе да му се сневиди овие есен, овие од германски лиги беа, да не може туше едно голче да му подарат на човеков джип. Не и се, ваше е да имате 20 денари во джеп, добра волја и замисла во глава и нормално малку среќа, не е све до знаење. Трг во Моцарт и ја знаете веќе квотата на која што целите. И да видиме другата недела, ќе бидеме веќе при крај, ќе се знае горе-долу со стојбата како ќе биде за главните награди. Емисијава се вика Кладоничарски муабети, одамна не сум ви кажал некоја анекдота. И оној ден гледам во кладилница Манчестер Юнайтед со Валенсија и ми текна на нешто од прошлата година, која игра осми на финале Юнайтед со Севиља и у гости Манчестер не успеа да победат. И тука, пошто сите што промашили утакмица, стално си бараат оправдување да си најдат, демек, они знаеле тачно како ќе испадне, ама после им текнало што било работата. И еден типац го слушам, кажува, вика, знаеш ли зашто изиграа нерешено? Зашто? Вика, па за да ги продадат картите, вика, за реваншот, вика, на Олд Трафорд. Еј, пази, ти играат осми на финале Лига на шампиони, милиони им се упрашање, карти продаени од пред две години за таа утакмица, изиграле не решава да ги продадат картите. И други интересни дешавки имало, дешавки муабети. Секој му друштво по некој малер. Си се препознаа и сама и другите одма помислуваат на него кој ќе се спомне вака. И ја верен другар, па не можеше да фати ливчу кладилница, ај да не кажам колку години, али битно, пред неколку години чека уште една утакмица, премиер лига, мислам нека игра Фулам со Арсенал. Арсенал воли у гости 0-2, 0-3, нешто така, и он влага у 70 минута у кладилница, ние гледаме, демек, вика, сеја, вика, ништо, вика, не може, вика, напад да ми застане, вика, ке фатам, вика, ке видите, вика, кој малер, вака, така. Луѓе, како што кажа, не поминува 15 минути, телевизорот, мрак. Што се деси, проблем, прег, не. Англиска премиер лига, стамиот на Фулам, снемува струја. И после не бил малер. За волја на вистината, фати пари човекот, али да ти таков малер у премиер лига да чекаш една утакмица, да ти снема струја на стадион, сварно си го заслужил прекарот. Ја баш би сакал, ако и вие имате во друштво некој малер што ви е за кладилница, слободно тагирајте го долу во коментари и кажете што му си има десено. Да прочитаме, да се насмееме, а не ги кажувам ја само мојеве тука. Заврши групна фаза на Лига на шампиони и што друго да се каже, освен дека две италијански екипи отпадна. Ја го Динава, како верував во италијанциве, не дека ги сакам ни Интер, ни Рома, ни Наполи, Ювентус така си ги поштеем, али ај Наполи што испадна, беа у група со ПСЖ со Ливерпул. Значи, разбирам. Али Лује, Интер,
Па да. Па има ли навијачи на Интер? Ја не можам од вторникот на телефон не можам да добијам еден навијач на Интер. Сега ќе се прекрста навијачката група, ќе се вика недостапните. Па добро бе, со ПСВ дома испаднати ПСВ. Па тоа ти е како да ти намести некој пенал да шутираш на празен гол, без голман. Али тоа е. Ја кажав, им се врати неправдата од лани у последно коло која го здробија Лацио. Значи, Лацио со игри цела сезона си заслужија дечки да отидат у Лига на шампиони, ама последно коло им се распаднаа плановите. Ама, карма, све се враќа. Сега овие, пуп, друштво ќе им прават у Лига Европа. А слушай, ја еден другар, стално кажува италијанските тимови кугу се јаки, и се е, два испадна. Вика, аве, глуп, вика, тие намерно ги пуштивме у Лига Европа, вика, вамо Ювентуски отсуми, вика, а у Лига Европа, вика, за да имаме повеќе шанси некој од други, бе. Баш ке видиме кој ќе освои. Да не одложуваме да се фатиме за работа, треба да направиме тикет за викендов. Ги гледав утакмиците, има баја ги интересни, нормално као стално си почигаме од Англија Премиер Лига. Тука, прво ја пишувам па ви ја кажувам. Ливерпул, Манчестер Юнайтед. Кец и 3+. Значи, Клоп ќе го полуди Муриньо, како да ви кажам. Ливерпул сега имаат моментум, Сити изгуби, избија начело на табела, се пласира у нокаут фаза од Лига на шампиони. Тука треба они да нагазат убаво и да кажат да, ние сме конкуренти за титулата у Премиер Лига и да, ќе идеме далеко у Лига на шампиони. А Манчестер цела сезона се падни стани. На среќа треба свеќа да им палат на Јанг Бојш и извадија таму некој нерешено со Валенција, па отидоа сигурно вакво у нокаут фаза од Лига на шампиони. Натака, Англија не чепкам друго ништо. Имаме Италија, градско дерби. Торино, Ювентус. Е, се, двојка. Значи, ова ми е исто планина. Јуве не знаат за пораз у Италија. Рекорди рушат. Мислам дека најмалку што сакаат у градско дерби да им се прекине серијата. Значи, тука ќе даат екстра сила, мислам, за понатак. Шпанија, Валјадолид, Атлетико Мадрид. Двојка. Тука Шпанија, очигледно, исто како Англија, ќе биде најинтересно првенство годинава. Како се сите блиску, ама Атлетико со сигурен пласман од нокаут фаза. У средина на недела многу не се труде у Лига на шампиони. Мислам, нека не се уморни и ќе си ги сгазат Валјадолид у гости. Што е друга Шпанија? Аха. Еве, Леванте, Барселона. Ова има убаво коефициентче, двојка и гол-гол. Тука сега може да се чудите, ама Барселона си прима голови годинава, плюс мене уште ми е свежо сеќавање о Барди како ги полуди лани, така да верувам у него може да залепи некој слободно ударче овдека да ги побудели. Сега запишеме. И друго што имаме, леле, види ова. Абе, шо ќе правиме? Лион, Монако. Е, едно време ова ќе беше дерби коефициентите изедначени, сега е Лион фаворит изразит. Шо ќе правиме со Монако, луѓе ќе ги спашаваме ли? Не ја чепкам ова, ќе ги оставам, уште сега да видам шо ќе направат. Лига на шампиони се посрамотија, у првенство се у зона за испаѓање, не знам шо ќе се прави. Се мислев многу, последна ќе ја ставиме Фиорентина Кец. Значи игра дома со Емполи, сезонава ја почнаа убаво. Ама фатија некој застој што не е соодветен со квалитетот на нивниот тим. Але мислам дека сега тука со Емполи ќе миде пресвртница и пак ќе влезат у серија една добри резултати. Значи Фиорентина, Емполи, Кец. Супер. Пет утакмици имаме. Знам дека ова сум го кажал и 2-3 пати предходно, але овој викенд стварно мислам дека ќе бидеме добитни. Препишете си на време и трку кладилница. А не ви кажував, што ми се деси пред некој ден? Паднав преку ден нормално на Ливчијава и викам, чекај, неам више сок, кирам до продавница, нормално, улетувам у кладилница, вечерта 15 до 11, да фатиме, имаше нешто боливиски, бразилски, да се вадиме мора, како да ви кажам. Влагам, па, пуп, гирерам неколку утакмици, гледам бонусов чуден, жива срамота, да не сум ти знаел, еви сега, видов и убутен, хепи аур да ти имало у Моцарт човеч. Од 9 до 11 са бајле и од 9 до 11 вечер. Значи, совршено. Са бајле, искачаш на пауза од работа, никој не те прати. Боже, по бурек јогурт, жглап, хепи аур, поише бонус у Моцарот. А исто и на вечер. Идеш за да
Немек да докупиш нешто ти треба за под дома, за сабајлето, да не искачеш вака така, не ти водат есап и си лапаш поголемо бонушче. А, знаете за шо играме сите до 24-ти? Еме го! Леле, прошла недела, ги чекам Киево голу прво, голу второ, ја најровна телевизија ја пуштам, ја чекам уште голче да дадат и прв муабет коментаторот, нема тепано 14 утакмици. Кај ги ставим, кај се боја.